Согласно годишната програма за работа, Одсекот за превенција при СВР Штип изготви проект на тема Информативен центар за превенција, кој започна да се реализира во општините Чешиново, Облешево и Зрновци од денеска, 9 декември. Целта на проектот е да се зголеми безбедносната состојба на подрачјата од овие општини што ги покрива СВР Штип, со желба да се зголеми чувството на сигурност кај граѓаните и поголема доверба кон полицијата. Денеска е 9 декември, кој што датум воедно претставува и ден на превенцијата на МВР на Република Македонија и по тој повод ќе користиме оваа прилика да го промовираме новиот проект, кој што е наречен Информативен центар за превенција. Имено во општините Чешиново, Облешево и Зрновци, кои што територијално припаѓаат под ПС Кочани, ќе биде отворен таков информативен центар за превенција, а целта на овој проект ќе биде да во овие две општини, кои што се надвор од седиштето на полициската станица, ќе бидат отворени информативни центри кои што ќе го значат следното. Во еден ден од седмицата, во седиштето на општината ќе бидат присутни полициски службеници, кај кои што ќе можат граѓаните да се јават, да им се обратат и со полициските службеници да разговараат на различни теми од безбедносен карактер. Информативен центар за превенција на СВР Штип најпрвин беше отворен во општина Чешиново Облешево, за што градоначалникот Костадин Личков на пресконференција изјави. Денеска со Министерство за внатрешни работи, поточно со СВР Штип или со подрачната станица Кочани, заедно со заменик командирот, веќе ќе направиме едно отварање на експозитура со кој ќе биде информативен центар за превенција во општината Чешиново Облешево. Со тоа што општината Чешиново Облешево секој вторник има службено лице од МВР, со тоа што ќе ги сослушнува сите проблеми што ги имаат граѓаните и се надевам дека ова еден голем благодет за граѓаните на општината Чешиново Облешево, ќе бидат подобро запознаети со работата на МВР и воедно и ќе ги искажуваат своите проблеми, како што кажа и заменик началникот, и се надеваме дека и понатаму ќе продолжи оваа соработка, што од многу пати ни требаше оваа поддршка од МВР и се надевам дека и понатаму ќе продолжиме да соработуваме. Информативен центар за превенција беше отворен и во општина Зрновци. Со цел да се обезбеди поголемо присуство на полициски службеници, особено во места во кои што нема полициски станици, денес во нашата општина се отвара канцеларија за превенција од разни проблеми со кои се соочуваат граѓаните, значи постојано во нашата општина ќе биде присутен полициски службеник секој петок од 9 часот до 15 часот, каде што ќе можат граѓаните да контактираат, да разговараат со полицискиот службеник со цел да се подобри безбедносната состојба во нашата општина. Значи, на овој начин ќе дојде до повторно враќање на довербата на граѓаните кон полициските службеници и со цел да се смени перцепцијата од полициската функција како недостапна за јавноста. Мислам дека на овој начин навистина ќе допринесе во иднина да се поврти довербата кај граѓаните, меѓутоа исто така и да се подобри безбедносната ситуација во нашата општина. Инаку, заедничката работа на полицијата, локалната самоуправа и граѓаните ќе биде во остварување на заедничка координација и соработка во изнаоѓањето на локалните решенија за локалните безбедносни проблеми. Информативните канцеларии за превенција се сместени во просториите на локалната самоуправа. Во општина Чешиново Облешево канцеларијата ќе работи во вторник, а во општина Зрновци во петок од 9 до 15 часот.